Вонредна е состојбата во општата болница со проширена дејност во Кочани по враќањето на поголемиот број повредени од болниците во Скопје и во другите држави, околу нивната рехабилитација и понатамошен третман на повредите. 2 месеца по трагичниот пожар во клубот Пулс, младите кои се здобија со изгореници добиваат физикална терапија, за што се обезбедени посебни оддели, а се вршат и секојдневни преврски на повредите. Се врши физикалната терапија, на 3 места се врши, долу на одделот за физикална, горе на хирургија има специјално соби, 2 направено, едната на неврологија, другата на хирургија, каде што можат да се нашите тимови рехабилитациони да вршат рехабилитацијата на децата. За да не се ствара гужва, им се јавуваат за да доаѓаат и да не чекат многу пред ординациите. Инаку истовремено се прават се уште преврски на децата кои што се со изгореници, кои што беа вратени исто од другите држави, се прави од страна на 2 хирурзи во Кочанската болница, 4 инструментарки и дополнително тимови од пластична хирургија, доктори кои доаѓаат. Со повредените работат, еден специјалист по физикална медицина со 3 физиотерапевти кои што имат завршена обуката која што минатата недела заврши, а беше од Светската здравствена организација и од британскиот консулат, плюс дополнително доктор специјалист по физикална медицина од клинична болница Штип и 3 терапевти од истата болница. Тоа е за медицинската рехабилитација, а за изгорениците работат 2 хирурзи од Кочанската болница со 4 инструментарки и дополнително се менуваат тимовите од пластична хирургија. Поради сериозноста на повредите, третманот и рехабилитацијата ќе трае најмалку 1 година, а напорите на медицинските лица се што побрзо да им овозможат на повредените да функционираат самостојно. Околу 40 деца кои што одат на физикална терапија, а преврски се прават на повеќе од 70 лица. Се работи на 3 вида симптоми што се појавени кај децата, кај изгорениците, појавени се контрактури, тоа се вкоченување на зглобовите на местата каде што се изгорениците. Станува збор за раците претежно. Кај другите деца што се со стампедот има нагмечотини на долни екстремитети и кај третите имат кои што беа со интоксикација на въглеродниот моноксид, кај нив има дополнително се прават вежби за дишење, за зголемување на белодробниот капацитет. Последните објекти на општата болница во Кочани се изградени во почетокот на 80-тите години. Останатите се стари повеќе од 7 децении. Персонал, најмногу од се, и ни недостасуваат, реално ни недостасува на целата болница едно убаво реновирање. За поддршка од други здравствени институции во државата веќе бил остварен и контакт со Институтот за физикална медицина и рехабилитација Козле од Скопје. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.